Го најдовме ли рецептот за Евровизија? Македонија утре го избира својот претставник. Во Вестите гостинка една од учесничките, Викторија Лоба. Благодарам што сте дел од Вестите на Канал 5. Добро вечер, Ѓорги. Благодарам што ме повикавте. Можеме ли оваа година да очекуваме високи оценки од соседите во Европа? Секако дека можеме да очекуваме и мислам дека годинава имаме навистина многу добри песни. Јас имам повеќе фаворити и не можам ни да се одлучам кој ми е дефинитивен фаворит на оваа нашата, да речем, избор за Евровизија, Скопски фестивал. И така, значи, ние сега имаме генерална проба, ни почнува за околу 10 минути и сите сме нашминкани, дотерани и да одиме. Вие учествувате на Скопскиот фестивал. Ве прашувам што е пресудно за да имаме добра евровизиска песна? Текст, мелодија? Пресуден е комплетниот пакет, тоа е мое мислење. Мислам дека навистина треба да се има добра мелодија, добра песна, добар сценски настап, добар изведувач. Се е голем еден пакет кој што е потребен. Лоба, каква е конкуренцијата за Скопскиот фестивал? Очекувате ли, можеби, победа или? Па да ви кажам, очекувам добар пласман, па се оставам на публиката, нели, на жирито. Од нив зависи. Викторија Лоба беше гостинка во Вестите на Канал 5. Ви благодарам уште еднашка што бевте дел од Вестите.